Ни зад затворени врати премиерот не дојде на испит, мислам на распит. Реши да се појави не оваа среда, туку следниот понеделник, или што би рекле охриѓани, не оваа среда, другиот петок. Значи утре го немал повторено материјалот за средата. Сакал уште еднаш да ги прочита транскриптите пред испитот или распитот, како и да се вика. Плюс се жалел дека сите добиле скрипти во папка со скратени материјали од СДСМ, само него ќе го испрашувале на целиот материјал. Се чудам зошто. Таков е премиерот, знаете, многу сериозно пристапува кон работите. Велат дека тој неспремен не одел ниту на испит на економскиот факултет во Прилеп. Дури не го спреми материјалот за 10-ка, ич не оди во затвор. Леле, на испит, на распит, де. На распит. Воопшто не балансираш, ке не испрела за програма. Ја не балансирам. Ја. Ајде да пробам. Ајде да слушнеме малку музика. Тука не можеме да утнеме. Се ово и оно и ја повремено таму улетувам да видат амбасадориве дека све е окей. После си се качувам кај мене на спрат и си работиме партиски работи. Ама зошто ми ја скративте песната? Што сега? Ете, балансира жената. На едниот спрат ВМРО, на другиот МВР. Као торта. ВМРО, МВР. Ама ајде. Ајде да видиме што би кажале од СДСМ за оваа торта. МВР, ВМРО. Ке се докаже денеска зошто во извештаите на ОПСЕ ОДХР токму Министерството за внатрешни работи е посебно посочено како пример каде се поклопуваат државата и партијата. Да. Лоша работа. Не чини кога се како јазиков, испреплетуваат работите и не се знае каде завршува партијата, а каде почнува државата. Среќа што СДСМ не го применува истиот принцип во министерствата каде согласно договорот од Пржино има министри или заменици. Барам одговорност и оставка од министерот Цветков. СДСМ ќе продолжи да ги штити интересите на граѓаните, на земјоделците. СДСМ. Види ги, дечки, го промениле и логото и бојата, а и името. Од СДСМ се претвориле во Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство.